Со особена гордост потенцирам дека во периодот на крајот на летото, односно 1, 2 и 3 септември, го најавуваме фестивалот на пивото. Ова година доаѓа со еден месец закаснување, но тоа нема да се одрази на посетеноста, сигурни сме. Исто така со голем број на музички настани. Ова продолжува во духот на културните настани кои што ги се одвива ова лето, со настапувањето на музички групи и настани во духот на од нула до култура. Исто така имавме и голем број на спортски настани ова лето. Значи, во продолжение на овие настани ќе имаме настан кој што ја продолжува традицијата на тој фестивал на пивото. Локалната самоуправа одвои во буџетот за од програмата за култура средства од 1 милион денари, што го подржува, ја подржува оваа манифестација. Градот е максимално подготвен за да се одвива ваква манифестација од забавен карактер и едноставно како фестивал на скарата и пивото ќе знаеме дека ќе биде навистина представен повторно прилеп во својот сјај. Во заедничка координација со организаторот, со кој што имаме подпишано меморандум за соработка, обезбедена е, значи, понудата во нивната музичка програма, благодарение исто така на пиварниците кои што излегоа во пресред за ваква манифестација, ќе се организира, се разбира заедно и со сите други партнери кои што ги има обезбедено организаторот, ќе биде организиран овој фестивал, се со цел да заеднички помогнеме за и да допринесеме за локалниот економски развој. Ќе привлечи ова огромен број на посетители, огромен број на гости, каде што навистина и чаршијата ќе ги виде бенефитите на оваа манифестација. Градот е подготвен да приме и голем број на возила, со тоа што ги активира сите паркинг зони. Исто така и дури обезбедивме им вонредни позиции за паркирање, се со цел посетителите да брзо се снајдат, односно да ги паркираат возилата и да дојдат на штандовите кои што им ги понудува организаторот. Исто така за јавниот ред и мир се обезбедени од организаторот услуги од таков карактер. Хигиената исто и водоснабдувањето ќе биде на највисоко ниво, професионално се разбира, максимално ќе се погрижат и нашите јавни комунални предпријатија. Ние останува да им посакаме, се разбира, пријатни 3 вечери на сите гости кои што навистина ќе уживаат во ладното пиво и добрата скара во нашиот град. Оваа година оставивме самиот организатор да го обмисли настанот и периодот на одвивање на овој фестивал, но за наредната година сигурно многу порано ќе се погрижиме да биде исто така не само добро организиран, него и да ги обезбедиме и сите предуслови за да биде манифестацијата уште по-богата и впечатлива за посетителите. Сме во план и да направиме една јавна анкета, каде што граѓаните самите ќе одлучат или ќе дадат предлог дали е во интерес на градот и на животот во градот, значи на тековните настани кои што се случуваат тој замислен викенд, доколку сметаат дека е потребно да се дислоцира или да се обмисли каде што негде постојат исто така добри услови, се размислува и да ги надминиме овие сегашни граници кои што локации кои што досега се практикуваат. Јас како представник на компанијата што го организира настанот оваа година во партнерство и под покровителство на градоначалникот на општина Прилеп, можам да најавам дека ќе се потрудиме и ќе даваме се од себе настанот да биде организиран максимално коректно,
и да ги надмине очекувањата, иако е мал временскиот период за организација и продукција, ќе дадеме се од себе да помине се во најдобар ред, за да си оставиме простор за следната година, да ги почнеме подготовките пред време и не само што ќе го вратиме стариот сјај на традицијата Прилеп да биде препознат по фестивалот на пивото и скарата, туку и да ги надминеме и бројки, и по квантитет, и по квалитет. Кои изгледувачи ќе бидат годинава официално, кои се договорени? Да, програмски фестивалот поголем акцент става на домашните музичари. Имаме и регионални гости од Балканот, тие се веќе објавени официјално. Додека пак програмата со сите македонски музичари ќе биде објавена во текот на денешниот или утрешниот ден. Па официјално ќе ги искористиме, ќе испратиме PR текст до сите медиуми и ќе дознаете официјалната програма, не би сакал да шпекулирам. Сепак се работи за договори помеѓу продукцијата и менеджментите во кои треба да се испочитуваат некои правила. Моментално имаме официјална најава дека ќе гостуваат балканските звезди Аца Лукас, Тропико Бенд, Хюрикейн, Тијанаем, тоа е од регионалните учесници на фестивал. За целосната програма на македонските изведувачи ќе биде објавено официјално и ќе бидат исконтактирани медиумите. Па ние сме компанија која што се занимава со организација на настани и организираме повеќе видови на настани, организираме секаде настани. Тоа што ќе се случи во Прилеп, нормално дека ќе биде впечатливо и ќе ги носи, ќе биде препознатливо по градот Прилеп. Прилеп е во изминативе години, со одредени падови подеми, се стана препознатив по фестивалот на пивото. Ние имаме желба и се надеваме дека ќе успееме да се надоврзиме на таа традиција и да го истигнеме на едно поинакво ниво. Сакаме оваа година, иако како што кажа претходно, времето е многу кратко и исто така буџетите се многу скромни, но ќе дадеме се од себе за да направиме коректен фестивал, за да си отвориме врата во наредните години да го смениме и концептот и ликот и целокупно целиот фестивал онака како што ние сме замислиле. Ако е тоа прифатливо и оценето позитивно од граѓаните, од публиката, од посетителите, ќе продолжи. Ако не, ова година ќе се потрудиме да ги минимизираме тие проблеми со улицата, зашто концептот што бил претходно сега не може да се целосно да се направи заради тоа што има улицата е сменета. Како што кажав, ќе гледаме годинава да го зачуваме пивофесто, фестивала на пивото, за да можеме понатаму сите заедно со поддршка на и на општината и на бизнис секторот Прилеп и ние како некој што работи организација на настани да дајме се од себе да да го вратиме сјајот на еден настан што во Прилеп ќе донеси многу туристи, многу посетители од земјата, од надвор, што ќе биде една и финансиска и инекција за градот, градот да живни во тој еден период. Во секој град во оваа држава, секој викенд се одржува настани. И сите пејачи, дали се балкански, дали македонски, по неколку пати ова лето има настапувано во сите градови во државата. Од Струмица до Скопје, до Гевгелија, до Охрид, Куманово, секаде. Значи, ние не можеме да имаме ексклузивно право на некои пејачи само да ги има на пиво фест или да. Вака, за градот останува фестивалот на пивото и добрата скара. Право на организаторот е како ќе го наречи. Ако е 20 години традиција да се организира фестивал во Прилеп посветен на пивото, сите сме свесни дека скоро повеќето од годините не бил како пиво фест, бил како кригла пиво, имал многу различни. Да. Бир Викенд е наша платформа која што планираме да ја градиме и да стане интернационална. Истиот концепт како претходните години. Бината ќе биде поставена во паркот пред комерцијална банка, штандовите на улицата. Па во преговори сме се уште, има повеќе пивари потврдено учество, некој има најавено. Значи, не можеме да го откриеме тој број пред да имаме конечни договори. Не сакаме да спекулираме. Тука многу се шпекулирало и зато се дошло до момент да
До овој момент се дошло. Затоа не сакаме да спекулираме. Професионално гледаме да ги тераме работите и така ќе останеме до крај. Ќе има пак пресконференција. Јас би сакал уште еднаш следната година, следната недела. Да, за нас е ова голем предизвик. За нас е огромен предизвик и од бизнис аспект тоа е лудост што го прифаќаме да го правиме, ама сето тоа го правиме со надеж дека во иднина нашиот концепт што ние можеме да го понудиме ќе се покаже како добар. Значи, ова не е влог за во иднина во врска со Пиво Фестот.